Согласно член 10 од Законот за заштита на потрошувачите, доколку купиме како потрошувачи одреден производ и не ни одговара по боја, форма, големина, значи сме го донеле дома, гледаме дека бојата не е соодветна на таа што ние ја бараме, не го користиме производот, имаме фискална сметка, амбалажата е зачувана, значи не сме ги скинале етикетите или кутијата каде што е спакуван производот, имаме право во рокот 15 дена истиот да го вратиме до трговецот и да ни биде даден или нов производ, ако имаме што да избереме, или да ни бидат вратени парите.